Почитувани гледачи, со најновите информации за најважните настани кои што го одбележаа денешниот ден во Полошко, започнуваме веднаш. Веќе втор ден како дел од населбите во градот немаат вода. Од ЈКПТ-ово велат дека се работи за дефекти во водоснабдувањето поради изградба на атмосферска канализација. Граѓаните да обезбедат резерви на вода затоа што работите ќе потраат уште 4 дена. Втор ден како дел од населбите во Тетово по повеќе часови дневно немаат вода. Како што ни информира од јавното комунално предпријатие Тетово, се работи за дефекти во водоснабдувањето поради изградба на атмосферска канализација. Граѓаните да обезбедат резерви на вода затоа што работите ќе потраат уште 4 дена, како што ни изјави раководителот на работната единица водовод и канализација Самедина Бедини, невозможно е да се предвиди колку часа и во кои населби ќе се случи прекин во снабдувањето со вода за пиење. Значи, што се однесува до овие денови, имаме проблеми при изградба на атмосферска канализација на ИРЛ. Се случува дефекти при изградба, при ископ. Овие 3-4 дена плюс ќе се гради тоа, таа фекална канализација и сигурно ќе има дефекти. Тоа е нормално дека има дефекти. И ќе има допирање на вода. Не затоа што немаме вода, не затоа што мора да се санира дефекти. Како што ни изјави од ЈКП, вода има во изненадувачки доволни количини. Во моментов низ цевките на градскиот водовод течат задоволителни 500 литри во секунда, што охрабрува дека тетовци за сега нема да се соочат со рестрикции во водоснабдувањето. По завршувањето на изградбата на атмосферска канализација, очекуваат да се нормализира снабдувањето со вода во сите населби од градот. До тогаш, како што препорачуваат од Центарот за јавно здравје Тетово, граѓаните да ја испуштаат водата да истече од чешмите најмалку 2 минути, а доколку забележат заматеност или песок, да не ја пијат и по можност да користат флаширана вода. По повод 15 годишнината од основањето, Универзитетот на Југоисточна Европа донираше корпи за отпадоци на Општина Тетово. Донацијата има за цел подигање на еколошката свест на граѓаните. Во пресред на 15 годишнината од основањето на Универзитетот на Југоисточна Европа, оваа високообразовна институција донираше корпи за отпадоци на Општина Тетово. Со ваквата донација се дава придонес во подигањето на еколошката свест на граѓаните. Денеска сум особено задоволна што заедно со ректорот на Универзитетот на Југоисточна Европа се наоѓаме овде. Како што знаете, утре се слават 15 години од формирањето на овој универзитет, што е една голема можност за градот, за граѓаните на нашата општина. И така да сум благодарна што авторитетите од оваа институција одлучија да донираат мали корпи за отпадоци за централното градско подрачје, што уште еднаш докажува дека сите заедно треба да работиме, значи, за свеста и свесноста во однос на одржувањето на јавната чистота. Сакам да им посакам многу успех, како што сакам да посакам дека од нашите универзитети кои се наоѓаат во град Тетово да добиеме добро спремни студенти, квалитетни, кои ќе можат, значи, да дадат придонес за општите универзални вредности во целиот свет. Значи, сакам да се заблагодарам прво на градоначалничката, која секогаш отворена и промто реагира на секое барање за соработка. Значи, ние славиме утре 15 години од основањето. Еден университет никогаш нема да биде современ университет, никогаш нема да биде университет само со докажување во нови знаења и научно-истражувачка работа, но туку и со така треба да докаже дека допринесува во општеството каде што е ситуиран. Така што мислам дека универзитетот мултидимензионално има допринесено за развој на Тетово. Но денеска сакавме и символично со оваа донација на мини контейнери за еколошки контейнери кои се произведени во Тетово, сакавме да докажеме дека ние ќе продолжиме заеднички да ја подигнеме свеста и култура, еколошката култура во градот Тетово. И исто така ги имаме ставено во располагање сите наши ресурси, научно-истражувачки ресурси преку Институтот за животна средина и здравје, да исто така заеднички придеме кон ова еколошка свест која секој ден е поголема, исто така да ги се избориме со овие еколошки феномени со кои последно време зафатено особено Тетово, и не сакаме да дадеме конкретен допринес со наш личен пример.
Станува збор за 20-тина корпи кои ќе бидат поставени во централното градско подрачје. Соработката меѓу Универзитетот на Југоисточна Европа и Општина Тетово ќе продолжи во иднина со реализација на различни проекти кои ќе имаат за цел општо добро за сите членови од заедницата. Општина Тетово се уште нема избрано места и локации за поставување изборен материјал во кампањата за парламентарните избори. Градоначалничката на Тетово Теута Арифи изјави дека партиите се уште немаат побарано од општината соодветни места за поставување на ваков материјал. Не, се уште не. Немам информации дека уште ги имаме, дека ги имаме добиено барањата. Мислам дека пропорционално како е било секогаш нема да има некоја голема промена, но за сега немаме добиено такви барања. Германската амбасадорка доктор Кристине Алтхаузер денес го посети гостивар. Во средбата во општинската зграда заедно со градоначалникот Невзат Бејта беа во обиколка на училиштата каде се реализираат проекти со поддршка на амбасадата. Амбасадорката на Германија, доктор Кристине Алтхаузер, денес беше во официјална посета на гостивар. Агендата ја започна од општината, каде што оствари средба со градоначалникот Невзат Бејта, а продолжи во две основни училишта во кои се спроведуваат проекти финансиски помогнати од германската амбасада. Во основното училиште Мустафа Кемал Ататурк во Гостивар, каде со пари од турската влада се врши целосна реконструкција на објектот, амбасадата на Германија финансира опремување на две простории за деца со посебни потреби и логопедски тешкоти. Als Botschafterin der Bundesrepublik Deutschland bin ich sehr stolz darauf, dass wir ein Штедношим им се заблагодарувам на сите домаќини денес, на градоначалникот, на училишната управа и само на тој начин преку тим и тимска работа може да се реализира до крај еден огромен голем проект како што е овој. Инаку како амбасадор на Сојузна Република Германија сум многу горда и срекна што можевме спреку нашите мали проекти да дадеме еден мал придонес во опремувањето на училницата за деца со посебни потреби. Во општината имавме еден подолг разговор со градоначалникот околу работата на општината, околу предизвиците со кои што се соочува и на разноразни други теми, но два збора посебно ме воодушевија од него. Зборовите тимска работа и зборот меѓусебна доверба. Тоа се два многу важни збора за секоја политика и за сечија политика, а имам впечаток дека во Гостивар постојат. Денеска ми беше чест мене како градоначалник, на моите работници и вработените на општината и на граѓаните на нашата општина Гостивар, што е во посета во нашиот град амбасадорката на Република Германија и затоа сум многу захвален и благодарен на моје име, на моите вработени и на име на сите граѓани. И ќе се градат два класа овде во склоп на училиштето Мустафа Кемал Ататурк. Инвестицијата на ово училиште го прави Република Турција и нејзината влада близу 1 милион евро преку ТИКА. И затоа ние сме многу захвални и благодарни на Република Турција и на Република Германија за донацијата што се донира за двата класа за посебните потреби на нашите деца. За специјална паралелка, ми две специјални паралелки имаме и со германската амбасада многу добри односи имаме и заблагодарам на довербата најпрви, бидејќи што има донирано кај нас во училиштето и како училиште ние сме во Западен Македонија од најдобрите училишта со за специјални паралелки со опрема за тие деца. Денешната посета на гостиварско амбасадорката Алтхаузер ја заокружи во селото Чегране во основното училиште Парпарими. Во оваа образовна институција со поддршка на германската амбасада, општината пушти во употреба нова градинка за деца од предучилишна возраст. Целокупниот проект е во висина од околу 30.000 евра. Автомобил удрил во 79-годишник во Брвеница, пошто возачот побегнал. 65 сообраќајни прекршоци откриени во вчерашната контрола на полицијата во Тетово.
На регионалниот пат Тетово-Волковија во Брвеница вчера околу пладне патничко возило Голф со скопски регистарски таблици, кое веднаш го напуштило местото, налетало и удрило во 79-годишник од ова село, кој се движел слезен од велосипед. Од удирањето пешакот здобил телесни повреди, со медицинско возило пренесене во Тетовската клиничка болница и по укажаната помош пуштене дома, соопшти СВР Тетово. По извршениот увид се утврдува причината за незгодата и се преземаат мерки активно за пронаоѓање на возилот учесник во истата. Првично причина е неприлагодена брзина, односно пребрзо возење. 9 лица кои управувале без возачки дозволи, 5 нерегистрирани возила и 4 возачи почетници кои не ги почитувале законските прописи е билансот на вчерашните засилени собраќајно-контролни активности во Тетово, а во кои биле откриени уште 40 на други видови прекршоци. Констатираните прекршоци во овие контролни активности заокружени се со вкупно 65 поднесоци, од кои 32 прекршочни и 33 мандатни платни налози, што само по себе покажува дека сообраќајната недисциплина во несмален обем продолжува и понатаму ново подрачје. Тешка кражба во стан во Гостивар, украдени пари и злато со што направена е вкупна материјална штета од 210.000 денари. Во Гостиварската болница пак 23-годишник од Градец нападнал вработен. Во полицијата пријавена тешка кражба во стан во Гостивар. Вчера помеѓу 11 часот и 30 минути и 12 часот и 30 минути, засега непознати сторители без да е оштетат ја отвориле влезната врата од станот и украле разновиден златен накит како и поголема сума денарски и девизни парични средства. На тој начин тие противправно се стекнале со вкупна вредност на одземеното, која се проценува на 210.000 денари и потоа незабележани од никого се оддалечиле од местото. Извршен е комплетен увид, се расветлува пријавен, но тој се работи на откривање на сторителите. Ноќеска околу 1 часот и 20 минути на ургентното оделение во Гостиварската болница било донесено лице во значително алкохолизирана состојба, кој бил со неговиот другар 23-годишник од Градец. Лицето било примено од вработениот 28-годишен жител на Речане, но за кусо време 23-годишникот започнал вербално да се расправа со него, да го навредува и да му се заканува, а извадил и нож. Меѓутоа вработениот успеал да се одбрани, да му ја свитка раката, но не и да му го одземе ножот, пошто го пријавил случајот во полициската станица Гостивар. Нешто подоцна пријавениот е приведен и задржан за расчистување на случајот, додека ножот е пронајден во болничка соба и ќе се вештачи. Здравиот начин на живот и домашно подготвената храна за децата полека, но сигурно од современ тренд преминува во навика. Штандовите за здрава храна најмногу ги посетуваат мајките на малите деца. Просо Хилда Рогач Маджун. Здравите производи се се позастапени во рецептите на детското мени, а мајките се повеќе на приоритетно место ја ставаат и храната на нивните деца, затоа што е директно поврзана со нивното здравје. Дополнително, стануваат се посвесни дека природната медицина и употребата на разни билки и зачини го подобрува одбранбениот систем на организмот, а истовремено делуваат и лековито. Современите мајки во последен период многу внимаваат на исхраната на нивното дете и затоа гледаат да се хранат се поздраво. Од билната аптека, тука во Тетово што е, може да се набават просо, амарант, киноа, хелда, што доста ја користат мајките во последно време за своите деца. Исто така, во кашичките домашни, што ги приготвуваат, ставаат малтекс, маджун, за накачување на имунитетот на децата. Исто така, значи, кашичките што им ги приготвуваат дома на децата се поблудкави, затоа мајките користат хималајска сол за солените кашички, а за благите кашички се употребува кокосовото масло, што им го засладува до некој степен, а е скроз природно. Освен тоа, денешните мајки што се едуцираат по интернет, по новини, исто така во последно време и самите лекари им кажуваат како да ги конзумираат производите од здравата храна. Наместо благо да им дадат прусница, сушено овошје, друго, коктели, што се на природна база, а наместо солено, место да им даваат чипсови, може слободно да им дават интегрални грицки, што се исто така многу вкусни. Токму со здравите производи Блажевска препорачува да се подига имунитетот кај децата.
Им препорачувам на мајките за оваа зима да го подобрат имунитетот на децата со чајот за имунитет, со матичниот млеч, со прополисот и со другите препарати од билна аптека и здрава храна. И би сакала да се надоврзам дека оваа сабота на 19 ноември во билната аптека Каршија Музичко ќе гостува професор Марија Тодорова, значи за сите мајки може да дојдат да се едуцираат, а исто така и постарите луѓе што ги интересира може да прашаат и тоа бесплатно. Од 11 до 1. Здравите навики се стекнуваат од најрана возраст, затоа е многу важно децата од мали да почнат да живеат здрав живот. Денот да се започне со чај, а да се продолжи со исхрана сведена на зеленчук, овошје, жита и варена храна, со умерено внесување на млечни производи, советуваат нутриционистите. Во организација на Тетовскиот сојуз на борци на 19 ноември сабота свечено ќе се одбележи денот на ослободувањето на Тетово и конечното ослободување на Република Македонија. Одбележувањето ќе започне во 11 часот кога бројни делегации ќе положат цвеќе пред споменикот на револуцијата. По пријава на Горан Стаменковски, вработен во кривичниот суд утрово во судот биле инспектори од трудова инспекција, потврдуваат од Основен суд 1. Како што наведуваат, инспекцијата ги проверувала наводите на Стаменковски, кој тврди дека бил деградиран во службата. Од судот на инспекторите им било појаснето дека Стаменковски бил унапреден и било формирано одделение за човекови ресурси, но тој досега не изработил никаков план ниту програма за работа за потребите на 400-тените вработени во судот. Образложението на Стаменковски било дека тој добил дополнителна работа во друго одделение. Постапките на Стаменковски, тврдат од судот, довеле до нарушување на меѓучовечките односи, заради што е поведена и дисциплинска постапка која може да резултира и со кривична одговорност. Имено како што предвадена информираше судот, Стаменковски ја нападнал портпаролката, тој пак ги негираше ваквите тврдења. Синдикатот на Македонската дипломатска служба во неколку наврати укажуваше на огромните манипулации во функција на изборите во март 2014-та во амбасадите каде има партиски кадри, но и за проблемите со кои се соочуваа во тоа време нашите колеги професионалци во амбасадите во обид да ги спречат ваквите манипулации. Ваквото укажување го повторивме и за време на нашиот прв предупредувачки протест на 1 февруари 2016 година со цел да предупредиме дека ваквите манипулации може да бидат повторени на престојните вонредни парламентарни избори, а имајќи го предвид степенот на партизација на нашата држава, вклучително и на нашата дипломатија, се вели во сообщението на Синдикатот на Македонската дипломатска служба. Од синоќа до раните утрински часови нереди имаше на грчкиот остров Хиос. Мигрантите го запалиле центарот за привремено сместување, кршеле излози, превртувале автомобили, фрлале молотови коктели на куќи на локалните жители, мавале со камења по луѓето. За враќање на редот била повикана специјална полициска единица. Во Грција останаа 60.000 мигранти по затварањето на Балканскиот пат, а тие очекуваат да се дефинира нивниот статус. 21 лице се убиени, од кои 5 деца, откако сирийската војска изврши воздушен и артилериски напад на источниот дел на градот Алепо, при што погодени се детската болница Бајан, банката за крв и возилата за итна помош, соопшти Сирийската обсерваторија за човекови права. BBC пренесува дека директорот на болницата се крие во подрумот на здравствениот објект и не може да излезе од него. Градоначалникот на Њујорк Бил де Бласио изјави дека граѓаните на овој милионски град се плашат од тоа што ќе донесе новата американска администрација по влегувањето на Доналд Трамп во Белата куќа. Де Бласио, кој му припаѓа на либералното крило на Демократската партија, соопшти дека се сретнал со новоизбраниот председател на САД, кому му ги пренел стравувањата на њујорчани. По средбата, градоначалникот рече дека го предупредил Трамп, оти тој ќе ги заштитува илегалните мигранти од депортација и дека најавената политика на новоизбраниот председател нема да функционира во градот на имигрант. Група од 60 антивладини демонстранти упаднаа во парламентарната сала на долниот дом на бразилскиот парламент и предизвикаа хаос. Не е јасно какви се точно барањата на демонстрантите, иако некои од нив извикуваа слогани против приватизацијата планирана од страна на централно-десничарската влада на председателот Мишел Темер. Државата е во тешка финансиска криза и јадници државни службеници не добиваат плати или ги добиваат со задоцнување од неколку месеци. Бразил преживува едно од своите најтешки рецесии во последните децении.
Денес имавме сончево време со умерена облачност. Утринската температура се движеше од минус 3 до 2 степени, а дневната од 9 до 16 степени. Според прогнозата на Управата за хидрометеоролошки работи, утре не очекува сончево време со умерена облачност и со слаба утринска магла по одделни котлини. Минималната температура ќе се движи од минус 4 до 1 степен на максималната дневна во интервал од 11 до 15 степени. Тоа беше се во денешните регионални вести. Ви благодарам за вниманието и пријатно.